сега, кога изпракят една рамка, тая рамка се дистрибуира во сите сегменти на каблите от топологията на дърво. Тоа значи дека без разлика, ако едната станица се наоѓа, да речеме, на првиот сегмент, втората станица се наоѓа, да речеме, на третиот сегмент, ако сакаат во исто време да испратат рамки, повторно ќе настане колизија и нема ниту една од станиците успешно да ја испрати рамката која што ќе сака да ја испрати. Тоа го имате објаснето тука на следните слайдови. Како се врши преносот на рамките, можете да видите на следниот слайд. Значи, веќе ви кажав на предходниот час дека протоколите обично на податочно ниво, како што беше и HDLC, имаат дел во заглавието каде што имате дестинацијска адреса. Вообичаено тоа е MAC адресата и оваа дестинацијска адреса одредува кој треба да ја прими рамката. Например, на овој слайд можете да видите дека јазолот С сака да испрати рамка на јазолот А. Рамката поминува покрај Б, бидејќи сите и А, Б и С ја гледаат рамката на магистралата. Поминува покрај Б и Б ја гледа дестинацијската адреса, гледа дека тоа не е неговата дестинацијска адреса, едноставно ја пропушта, не ја зима рамката и потоа дури кога рамката ќе пристигне кај ја, а... Та е комбинација од стар мрежа, звезда мрежа и ринг мрежа. Чи не е пратена ниту една топологија стрикно. И како што гледате, моментално овие црвените линии се прекини во мрежата. На две места моментално ни е скината оптиката, но тоа не значи ништо од корисничка гледна точка, бидејќи сите сервиси повторно работат. Едниот прекин е помеѓу економски факултет и клиничката болница, таму е медицински факултет. Но, како што гледате, медицински факултет е поврзан на друг, со друг линк до градската библиотека, а понатаму до стар ректорат, од каде што е главниот дата центар, и там, од таму се взимаат сите сервиси. Во исто време B3, за него рамката која ќе пристигне преку портата P1, значи сега рамката ќе... рамката за B3, за мостот B3, хостота ќе се наоѓа ќе доаѓа преку портот P1. Сега, досега, значи, оваа рамка поминала и на локална мрежа 1, и на локална мрежа 2, и на локална мрежа 3. Сега, што прават B2 и B3? B2 повторно не знае каде е B, значи во неговата табела никаде нема каде е Б, и затоа тој пак ќе направи поплавување на сите локални мрежи со кои што е поврзан, освен од каде што пристигнува рамката. Значи сега мостот B2 ќе ја испрати рамката на локалната мрежа 4. Овде го нема Б и другите хостови за С не е наменето, значи С нема да ја прими оваа рамка, освен ако не е во промискуитетен мод. Понатаму B3. B3 повторно и тој не знае каде е Б, и затоа и тој ќе ги поплави сите останати портови, сите останати локални мрежи со кои што е поврзан, значи ќе ја испрати сега рамката преку P2 до локалната мрежа 5. Која ќе пристигне на локалната мрежа 5 рамката, нова локална мрежа е поврзан и мостот B4. Значи B4 повторно ја гледа рамката, за него рамката пристигнува преку портот P1 и сега и тој научува дека му се наоѓа преку портот на неговиот порт P1. И повторно и тој не знае каде се наоѓа сега Б и затоа тој ќе ја поплави рамката на останатите мрежи, значи ќе дојде рамката до локалната мрежа 6. И сега што се случува? Сите мостови научуваат каде се наоѓа А. Значи за мостот B1 тоа е на портата P1, за мостот B2 тоа е на портата P2, за мостот B3 тоа е на портата P1 и за B4 е на P1. Ама и сите локални мрежи овде од 1 до 6, на сите локални мрежи, преку сите овие локални мрежи рамката поминува. Значи на сите 6 локални мрежи доаѓа рамката. Сега, дополнително, кога секој од овие мостови ќе постави запис во неговата табела за препраќање, значи се вклучува таймер, и овој запис ќе остане одредено време во оваа табела. Ако во меѓувреме нема други рамки кои што се со изворна адреса А,
Ако по-дълго време, значи додека трае таймерот, нема такви рамки, кога ќе истече таймерот, овој запис ќе се избрише од табелата на мостот. Е, сега вториот настан е Б, испраќа рамка до А. Значи сега таа рамка најпрво доаѓа до локална мрежа 2 и пристигнува во мостот Б1. Б1 сега знае веќе каде е А, значи тој во неговата табела гледа дека му се наоѓа на портата П1. Тоа значи дека веќе сега Б1 нема да прави поплавување на сите локални мрежи со рамката, туку само ќе се испрати рамката на локалната мрежа за која што е наменета на портата П1. Значи во овој случај сега рамката ќе пристигне во локалната мрежа LAN1 и ја ќе ја добие рамката, ама B1 нема да ја прати рамката на ниједна друга порта. Значи, оваа рамка сега нема да пристигне до ниједен друг мост. Што значи тоа сега со други зборови? Значи, во B1 пристигнува рамката и сега B1 гледа која е изворната адреса на рамката, тоа е B. И B1 во неговата табела ќе си запише дека B му доаѓа сега од портата P2. Значи, B1 мостот научува каде се наоѓа хостот B, дека се наоѓа на портата P2 на локалната мрежа 2. Ама сега, бидејќи не ги преплавува останатите локални мрежи, значи, ниједен друг мост сега нема да научи каде се наоѓа B поради испраќањето на оваа рамка. Значи, после испраќањето на втората рамка, ситуацијата со табелите за препраќање на мостовите изгледа како на оваа слика тука.